Фатално заврши годишниот одмор за четиричленото семејство Паниќ од Белград. Утро во околу 7 часот мајката и двете деца загинаа во сообраќајна несреќа на автопатот Демир Капија — Гевгелија. Возилото Рено Меган, што го управувал Радивој, односно таткото, удрил во бетонски столб. Од силниот удар на лице место починала мајката, а 18-годишниот син и 10-годишната ќерка веднаш биле префрлени во гевгелиската болница, но лекарите не можеле да им помогнат. За кратко време и подглегнале на повредите, а тие само констатирале смрт. 54-годишниот татко има скршеници по целото тело, но не е во животна опасност. Хоспитализиран е во ургентниот центар во Скопје. Инаку, Радивој, како што пренесуваат српските медиуми, бил свештено лице во храмот Свети Сава во Белград. Екипите на МВР, дежурниот истражен судија и јавниот обвинител утрово излегле на местото на несреќата, се собираат докази за причините кои довеле до трагичната сообраќајна. Семејството Паниќ требало да летува во Грција. Од почетокот на туристичката сезона се случи уште една тешка сообраќајна несреќа во која загина 63-годишната Миланка К од Белград, а уште три лица беа повредени, меѓу кои и едно 9-месечно бебе.